Многумина граѓани имаат основани сомнежи за работата на специјалното јавно обвинителство, посебно поради фактот што сите кои се појавуваат таму, а против кои се води постапка, не одат на распит, туку за други работи. Кузмане пред СЕО, да видиме што се случува таму. Еве сме позади на паркингот на специјалното јавно обвинителство да се запрашаме, да видиме што е, што прават граѓаните на Република Македонија тука. Еве еден господин, господине, што барате во СЕО? Не, јас така дојдов, јас се шетав и влегов внатре чисто да се поздравам, да кажам едно здраво на луѓето, не дека има некоја истрага за мене, а и плюс и кучето да го прошетам, нели? А каде ви е кучето? Джеки! Господине Додески, што баравте во СЕО? Немаме ништо процедурално, беше посетете. Господине, што баравте во СЕО? Дали сте тука за случајот во кој што се споменува вашето име? Не. Абе, бев на поминување низ малото и само тука има веце. Ми се деси нужда, знаеш како е. А овие беа многу беа фини и ме пуштија на брзинка да онадам. Абе, не овој Мендух? Овој позади. Од десно... Мендух, позади десно од тебе. Иди. А што баравте во СЕО? Да подигнам документи. А какви документи поточно? Тоа е моја работа. А покрај овие прошетки во СЕО, до СЕО се наоѓа и Леблебиџилница. А пак ќе влеземе внатре, ќе позборуваме малку со собственикот Томаки. Од другата страна до нас влезо, да. Господине Томаки, како ви дојде идејата? Како ми веде? Јас сум како сите модерен, јас од американци научам кој шо велат тие на телевизија, јам локација, локација и само локација. И ево тука седам и гледам секој ден врват овие шо да цео и си велам, абе, американци ве не грешат, јас да ти кажам. Дали дамите од... Чекај се, јас да ти кажам, друга работа, ти реклама без пари на сите телевизии, мене ми има, му закачив пред некој ден Open, она на мерички пишано, Open на двете врати му зага, и туку влегва тука, СЕО, нагрешка, но ќе влезат натре, и тоа е. Дали дамите од СЕО купуваат од кај вас? Вишо ме правиш глупости, секој ден идат три, бе. На ми ти проба, ела. Кои ви се плановите за војднина, кажете ми? Плановите за војднина? Сега ќе се отворала некоја зграда на тоа новото СЕО обвинителство, што е таму, сагам едно дуѓанче, ја земам со други луѓе. А потаму имам договорено бутка за предидризо на влезо баше и директ тука на мен идат. И тука ќе му продавам. И знаеш како ова да ден? Ако сакаш да ти работи тоа што ти е в гаки, дојш по семки кај Томаки. Фала господине Томаки. Ви благодарам. Нами ти уште. Ја сам ќе земам. Фала. Ајде, земи сам.